На тема „Наследството за генерациите“, денеска Националниот комитет на ИКОМОС го одбележува Меѓународниот ден на спомениците и локалитетите. Поделување и пренесување на искуството помеѓу генерациите е извонредно значаен чекор во културниот развој, кој од памтивек го карактеризира човештвото, соопшти Националниот комитет на ИКОМОС. На 18 април во 1982 година е одржан научен симпозиум организиран од Националниот комитет на ИКОМОС на Тунис и седница на Бирото на ИКОМОС, и тогаш е сугерирано на тој датум, 18 април, во иднина да се прославува диверзитетот на наследството низ целиот свет. Археологијата во Македонија започнува од самото уредување на Македонија како државна единица, односно некаде во доцните 40-ти години. Според последните податоци, Македонија поседува 7081 недвижен споменик, од кои 4293 се археолошки локалитети, 992 цркви и манастири, 220 објекти од рурална и 379 од урбана архитектура, 47 кули, бедеми и мостови, 12 урбани и рурални ансамбли, 188 објекти од стопански карактер, 1000 споменици и споменобележја, 228 објекти од османлиска архитектура. Музејските и галериските колекции содржат над 500.000 експонати.